Кафеанскиот живот ќе го збогатат припадници на финансиската полиција, која ќе бара лични карти од поголеми групи гости на иста маса. Така ќе се утврдува семената врска на гостите и прекршувањето на протоколите, објаснува директорот на Пазаренот инспекторат Стојко Пауновски. За да може лицата да се легитимираат, од денес заедно контроли со Државниот пазарен инспекторат ќе прават и вработените од финансиска полиција, кои што имаат право да легитимираат. Направен е разговор и со обвинител, како да се постапува за да истите лица се евидентираат и се легитимираат, за да бидат како сведоци во случај кога ќе се поднесе кривична пријава по член 206 на оној кој што го организира, односно оној кој што управува со угостителскиот објект. За 6 дена, во периодот од 4 до 9 јуни, пазарните инспектори извршиле 3154 контроли, од кои 80% биле проверки дали во рестораните се почитуваат протоколите. 15 објекти добиле кривични пријави, а 20 не ги почитувале заштитните мерки. Пауновски тврди дека ниту еднаш не е пишана казна доколку се фатени четворица гости на иста маса, и дека таа мерка и покрај барањето да се укине од страна на угостителите на инспекторатот, останува на сила по налог на Комисијата за заразни болести. За свадби, за веселби и за отварање на хотели се уште нема протоколи. Инспекторите открили дека многу објекти, иако работат како ресторани, кафеани или чајджилници, воопшто нема дозвола. Работеле како нерегистрирани или во текот на почетокот на пандемијата се одрегистрирале, односно се одјавиле и сега повторно почнале како нерегистрирани да работат. Такви имаме доста случаеви и за сите нив се преземени мерки. Дури 12 автобуски превозници кои носеле работници во штипските фабрики не ги почитувале мерките. На возачите им пишана казна од 200 евра, на фирмите по 500, затоа што не ги почитувале протоколите за безбеден превоз на работниците. Превозникот има обврска да го уреди бројот на патници во возилото, да не биде погодема од 50 патника, од 50% од патниците, да носат заштитни маски, ракавици и превозните средства да се дезинфекцираат. Транспортниот инспекторат извршил 151 надзор, а секој осми автобус од контролираните не ги почитувал мерките во работничкиот превоз. Покрај Штип, ризично превезувале и 4 автобуси во Миладиновци и 1 во Велес. Сето тоа се случило за период од само 6 дена.